Дали уствари овие кампањи, посебно за претседателските избори, успеваат воопшто на било каков начин да анимираат и мобилизираат овој дел од она гласачко тело кое се определува за неопределено или не знае дали ќе гласа и Во структурата на гласачите имаш цели страти, како да кажам, општествени слоеви, како што се, не знам, пензионери, студенти и така натаму. И прашањето на мобилизација е клучното прашање при секој гласање, бидејќи во суштина тоа е работата на партиите, да го мобилизираат гласот за оние кои што треба да, на крајот треба да облечат чевли луѓето и да излезат да гласаат. И затоа анкетите, не само кај нас, него воопшто, анкетите кога се прават, најголемиот акцент всушност на партиите како да